40-дневното затворање на главната сообраќајна артерија, делницата од Подмолје до Охрид и пренасочување на сообраќајот на стариот пат, кој е небезбеден и нема капацитет да го реализира напливот на сообраќај во сезоната, ги запали социјалните мрежи. Ако надлежните не ја повлечат ваквата крајно непромислена одлука, охриѓани се подготвени да го блокираат влезот во Охрид, а се организираат и да поднесат тужби против државата за загрозување на животот на граѓаните. Силни реакции стигнуваат и од туристичката фела. Автобусите со туристи од аеродром до хотелите во градот вчера патуваат 2,5 часа, колку што трае авионскиот лет од Амстердам до Охрид. Што е ова ако не обструкција и намерно уништување на туризмот? Од 2014 година се градио автопатот од Кичево до Охрид и токму сега, кога треба секторот за туризам да ја одработи сезоната, се сетија дека треба да ни го затворат патот. Револтирани се туристичките работници. Градоначалникот Пецаков со апел до министрите за транспорт и врски и оној за внатрешни работи да ја преиспитаат одлуката и реконструкцијата на делницата да ја одложат до 15 септември или почетокот на месец октомври. Не е периодот сега за затворање, посебно кога на колегиум, односно на состанок кој што се одржал помеѓу изведувачи, инвеститори, општина Охрид, полиција, се заедничкиот став бил да не се затворат и да не се пренасочуваат, тие сепак го направијата. Поголема катастрофа за Охрид ниту можеше, ниту пак некојаш ми се чини дека ќе биде направена посела. Огромна штета ќе е за самиот град, за туристите кои што доаѓаат, а најголемиот проблем секако жителите и не дај Боже оние кои имаат потреба од брза помош или било какво итно излегување од градот. За ова се огласија и од Министерството за транспорт и врски. Реакциите на градоначалникот на општината се лицемерни и неприфатливи, посебно кога станува збор за истиот градоначалник кој постојано повикува на забрзување на градежните работи на истиот автопат. Автопатската делница од Кичево до Охрид се гради со потребната динамика и нема да дозволиме ничија обструкција да ја блокира реализацијата на овој проект. Инаку за автопатот Охрид-Кичево, кој се гради без малку една деценија, а требаше да биде готов до 2018, министерот Бочварски уверува дека ќе бил готов до крајот на годинава. Но вице-премиерот Груби неодамна рече дека неговото завршување ќе биде на крајот на годинава или на пролет до година, ставајќи го под знак прашалник завршувањето на овој проект во предвидениот рок, што отвора простор и за нов анекс на договорот.